Општина Кочани објави оттуѓување на градежно земјиште, сопственост на Република Македонија. Предмет на оттуѓување се 22 градежни парцели, од кои 16 за индивидуално домување во местностите Прокарка, Бел Камен, Трајаново Трло, во Оризари, Мојанци и други. Пет градежни парцели се со намена за викенд куќи, а една за комерцијален објект на Пониква. Почетната цена на електронското јавно надавање за градежните парцели за индивидуално домување и за викенд куќи е 61 денар од метар квадратен, а за парцела за комерцијален објект е 800 денари од метар квадратен. Општина Кочани, согласно програмата за продажба на градежно земјиште во сопственост на Република Македонија и интересот на граѓаните за купување на градежни парцели за изградба на индивидуални станови, по четврти пат веќе објавува објава за продажба на градежно земјиште во сопственост на Република Македонија. Овој пат ќе се продават 21 градежна парцела, од кои 16 се за индивидуално домување, четири се за изградба на викенд куќи на Пониква и една градежна парцела е за комерцијален објект, исто така на Пониква. Во оваа објава, Општина Кочани направи поширок избор на граѓаните, така да што објави на повеќе локалитети градежни парцели за индивидуално домување. Во оваа објава се објавени, значи, една градежна парцела во место викана Прокарка, која е еден од најатрактивните реони за изградба на индивидуално домување. Исто така имаме атрактивна градежна парцела на улица Бел Камен и пет градежни парцели во Трајаново Трло. Овој пат распишавме и четири градежни парцели во место викано Усова Чешма. Тоа се три градежни парцели на улица Крум Вранински и една градежна парцела на улица Македонска. Останатите градежни парцели се во две градежни парцели во Оризари и една градежна парцела во Мојанци. Значи, внимаваме да има, како што има интерес од граѓаните и во селата, и таму да распишуваме градежни парцели. Едната градежна парцела е комерцијален објект за изградба на комерцијално деловен и сместувачки капацитет на мощна атрактивна локација на Пониква, веднаш до паркинг место, паркинг плацот. Се надевам дека овие градежни парцели ќе побудат голем интерес кај граѓаните на општина Кочани и ќе имаме уште една успешна лицитација, а се со цел да ги задоволиме барањата на граѓаните и да го поттикнеме развојот на општина Кочани. Пријавите за учество во електронското јавно надавање можат да се достават до 13 август.